Македонскиот народ има една тешка ситуација. Практично, во можеби еден од најтешките периоди за македонската држава, а тоа е оваа пандемија. Меѓутоа, ужасно е најтежок дополнително заради тоа што оние кои што се справуваат со неа, а тоа е на чело, нели, Зоран Заев, па потоа министрите, а во случајов најзасегнат и министерот за здравство Венко Филипче, се сигурно најнеспособните политичари во историја на Република Македонија. Собрани сме денес по трет пат пред оваа зграда позади мене, која има назив Министерство за здравство. За жал, неа ја раководи министер за мототрки. И знам дека тој нема душа и срце да ги разбере нашиот револт и нашиот ризик да протестираме во ек на најголема пандемија. Знам дека тој има срце и душа само за пусти и проклети пари. Знам дека нема ни срам, нема ни жал, нема ни доблест да се извини или, не дај Боже, да се повлече.